Речиси 90% од жените имаат проблем со целулитот. Тој е голем непријател на жените, без разлика дали се слаби или дебели, дали спортуваат или не. Се појавува кога маснотиите под кожата се повредени и врз него не влијаат останатите масни наслаги и мускули во телото. Но не е нешто што не може да се надмине и да се задржи убавината на вашето тело. Масажата е еден од најефективните начини како да се отстрани целулитот од нозете, стомакот и воопшто целото тело. Во таа чест за ова неделно ви нужите од студиото за убавина Elite Art и Beauty Freeze третман на антицелулитна масажа, која има за цел да ја намали така наречената портокалова кожа на телото, со 100% сигурност на намалување на целулитот на една жена, а со редовни масажи во текот на целата година и негово целосно отстранување. Најпрво се нанесува ампула, за да се подобри крвотокот низ вените и капиларите. Секој дел од телото се масира барем по една минута. Потоа следува подлабинско масирање. Со силното стискање се разбиваат масните наслаги, за подоцна метаболизмот полесно да се бори против нив. Со рацете се фаќаат критичните области и се прават движења на ткивото во спротивната насока. Се отпуштаат мускулите. Следува потоа масажа со антицелулитна крема, што во основа претставува комбинација од штипање, триење и гмечење на кожата. Со нејзина помош се подобрува крвната и лимфната циркулација и целулитот се намалува или исчезнува за одреден период. За да се зголеми ефектот на масажата, се користи исто така и масажер за подлабинско масирање на кожата. Целулитот се наоѓа на 3 до 5 микрометри под површината на кожата, па затоа, иако изгледа дека оваа масажа е груба, воопшто не е така. Иако предизвикува мала болка и малку црвенило, тоа е со цел да се разнесат подобро масните наслаги и со масажата целулитот да се намали. Иако потешко се забележува, и мажите страдаат од целулит, кај нив е најчесто на стомакот. Иако повеќе луѓе сметаат дека липосукцијата е брз начин за ослободување на вишокот на маснотии, вистина е дека таа може да го зголеми проблемот со целулитот. Целулитот помалку се забележува кај кожа со потемен тен, а со физичка активност се согоруваат масните наслаги кои се наоѓаат подлабоко во кожата. Антицелулитните кремови и гелови не се едноставно решение на проблемот со целулитот, туку еден од најефикасните начини за да се отстрани е масажата. И она најважното, ако сакате да се ослободите од целулитот, мора да го негувате вашето тело во текот на целата година. Победете ја борбата против целулитот, зашто вашето тело заслужува повеќе. Елит Арт, секогаш овде за вас и вашата убавина.